Здраво. Како си? Здраво си. Здраво на сите. Почитувани декани, проректори, професори, драги гости. Добредојдовте на доделувањето на признанието Инженерски прстен. И годинава признанието претставува поттик за изучување на инженерството и придонес за формирање. Чест и задоволство да ве поздравам и да се заблагодарам за вашето ценето присуство. Да искажам голема благодарност до претседателот на Република Северна Македонија, доктор Стево Пендаровски. Учествуваме во создавањето на домашните правила и закони, но истовремено, како членки на меѓународните организации, успешни професионалци и менаџери, како во земјата, така и во странство. Во изминатите години се покажа дека наградените студенти покажа одлични резултати, дека напредуваа во својата струка, во кои што се вклучени Технолошко-металургскиот, Шумарскиот, Земјоделскиот и ФИНКИ, Факултетот за информациски науки и Прстенот секоја година на посебна свеченост, како што е ова овде, го доделува актуелниот претседател на државата. Со тоа тој дава придонес кон нашата струка, на стимулација на младите да се запишуваат на инженерски факултети и да вложуваат во своите знаења и напредок. Живееме во свет кој брзо се менува и кој е зависен од современите технологии, кои отвораат нови перспективи, но и свет кој е ранлив и кршлив, што особено го покажува актуелната пандемија со COVID-19. Како идни инженери, вие сте дел од нашиот човечки потенцијал, врз кој мора да се темели иднината на нашата земја. Ни овозможи глатко и ефикасно да се развиваме како професионалци и како личности. Туку дека најдоброто од нас добро наследува. Благодарам.